Сите нека творат, да се твори во духот на она што ќе го расположи народот и публиката. Да ваќамо Европу, да ваќамо свет. Згора на тога постигли договор са Бугарском, па одозгора на тога смо постигли и овај славни Преспански уговор. Идеме таму у Букурешт, тоа генералската сала, влегувам внатре, све генерали околу тебе. И ми доаѓа еден така височок плав со плави брчиња, ми пружа рука и ми се претставува и вика: „Удо Педерсен, Денмарк.“ Ја викам: „Леле, Удо, шо убаво име имаш.“ А он онака се разгали на тоа, се подмоча на комплиментот и вика: „Ние вас ве сакаме во НАТО, вие треба да ни влезите, само прво треба тепате Iraqi people.“ Викам: „Ако треба ќе тепаме и марсовци, само да ви влеземе.“ Ја така, овој, очијукам со овој Педерсен генералов и у тој момент у муабетов ни упаѓа овој грчкиов генерал Мрсимудис, уништувач на забави еден, и му вика на овој генералов, му вика: „Охи, охи, my friend Pedersen, охи, фирам not in НАТО, охи.“ „Шо бе,“ му викам, „охи, охи, да те изгори, свињо дебела.“ И на тоа овој многу се изнервира и почна да вика: „Охи, охи, фирам in НАТО, Скопјано малака, охи, America is not leader today, today leader is Greece, ние Греко ставис на Скопјано вето, фирам not in НАТО.“ Е, викам, ако вие Греко турист на Скопјано вето, тогаш да даде Господ, овој, ни за гриз да немате. И тогаш му фрлив клетва, и он не знаеше дека клетва фрлена од педер брзо фаќа, и така и беше. Така и беше. Они нас ни ставија вето и сега ни за гриз немаат. Ама мене многу ме зачуди, зошто на тој генералот Мрсимудис цело време многу имаше поддршка и добиваше помош од овој францускиов генерал Турими Салама. Мислам, зошто овој го поддржуваше ако се земе во предвид дека францускиот и македонскиот јазик се исти? Еве, на пример, Французите за двор викаат la cour, а ние викаме кур ми е, двор ми е. Ама, тоа што бевме на самит, не значи дека останавме сами. Оној, покрај оној генералот Педерсен, со нас беше и овој турскиов генерал со босанско потекло Ашим Суџуклија. Е, он пред да стане генерал работел во босански геј хотлајн. Еднаш кога бев во неговата соба хотелска, он мене ми демонстрираше како го правел тоа. Дрпај ме засо. Мази ме рука. То ми ради. Опколи ми муда уснама. Уđi u me ko u životinju. Torpediraj mi guzicu. Dve dvojčice, tri trojčice, pet, pet, osam. Uh, al sam se popalio. Baš sam se popalio. Е, на пример, тој генералот Суџуклија, Ашим, беше многу романтичен тип. Еднаш така јадевме гравче и после тоа седнавме во када со топла вода и не знам како се случи, јас прднав, а замислете, он се наведна да ми ги љуби меурчињата. Ама ја мислам дека дури и да станев маршал, тоа ќе беше џабе што се однесува до татко ми. Мислам, он у меѓувреме го сменил мислењето и пак не сакаше да ме пушти дома, вика: „Абе, ајде, ова денес не е војска, бе, ова е све педерана, бе. Денес вистинските мужи ти се у политика.“ Ја шо направи, викам, ако си у политика, добро, тато, тогаш одам у политика. Арно, ама не знаев на која страна да тргнам, дали на лева, дали на десна. И станувам така еден ден, застанувам гол пред огледало и почнав. Прво со лева, па со десна, па со лева, па со десна, па со лева, за да видам дали поише припаѓам на левицата или на десницата. Али ја пак не можев да се одлучам, затоа што со двете раце добро ми идеше. Најпосле мислам, нели политиката е курва, ја педер, нема да се разбираме. А башка разбрав дека у политикава меѓу нашиве политичари има многу хомофоби. И сватив дека нивната хомофобија е многу тесно поврзана со патриотизмот. Еве, на пример, кога на еден наш политичар хомофоб му рекоа дека некој рекол дека во Македонија има многу педери, рикнал: „Кој е бе тој што рекол така, да го ебам у гс?“ Како бе хомофоб, да го ебам у гс? А не иде тоа. Иако да ви кажам дека многу педерски работи се прават во политиката и во владата. Само педерските работи што се прават во владата ги викаат реформи. Еве, на пример, кога прават педерски работи у образованието, ги викаат реформи у образованието. Болоњски систем. Курот на магарето. Стануваат доктори на науки на 22 години, а имаат мозок у глава колку да не серат дома на тепих. Абе, каков е тој доктор на науки, бе, на 22 години, бе? Па они уште азбуката не ја знаат до крај. Стигнале некаде до буквата Г. А знаете вие какви беа докторите на науки пред 40 години? Абе, кој ќе го видиш побелен у тоа косата со тоа теглите на очи, не знаеш дали е космонаут или квиско. Абе, тие доктори на науки имаа енциклопедиско знаење. Денешните доктори на науки се неуки. Изгледаат као да излегле од Fashion TV. Слика има, тон нема. Ете, тоа е резултатот од педерските, овај, од реформите во образованието.